Добро утро, Крис. Како и многу пати досега што сме покажале дека во утрински брифинг ги обработуваме и хуманитарните теми како аспект од општественото живење, така и денеска ќе зборуваме за една интересна хуманитарна активност на иницијативата Ways to Help. Ана Секуловска е волонтер во оваа иницијатива од незиното формирање пред 10 месеци. Добро утро, Ана, и добро дојде во утрински брифинг. Добро утро, добро ве најдов. Како што споменав, оваа иницијатива функционира веќе 10 месеци, односно јас би рекла некаде од почетокот на пандемијата, кога и драстично се забележа она разлика во односно се појави сиромаштија на некој начин. Вие им помагате на луѓето кои што не можат да си ги платат сметките. Како се одвива ова? Дефинитивно. Пред се сакам да ги поздравам сите кои што не гледат моментално и да го поздравам мојот тим. И она што сакам да го кажам е дека токму како што напоминавте, Ways to Help започна некаде со почетокот на пандемијата, каде што тогаш не беше целосно оформена функционалноста плати сметка. Тоа што се случи всушност на почетокот на септември, каде што покрај другите акции што ги организиравме, ова беше една идеја која што позадински ја развивавме со тимот и не знаевме колку всушност ќе биде успешна. Идејата беше да ги поставиме сметките на социјално загружени семејства кои претходно ќе ни бидат нас достапни од хуманитарни организации кои што веќе директно им помагаат. И откако ќе ги добиеме тие информации, сакавме да ги поставиме на еден вебсайт, односно една платформа, каде што информациите како кориснички број на фактура ќе бидат достапни. И со тоа, кога луѓето ќе дојдат за да покријат некоја сметка на некое семејство, каде што таму е дадена конкретната сума и е дадена приказната за семејството, тие ќе може да ги копираат овие информации и преку кликнување на копчето плати, тие всушност се однесени до плати брзо сметка на Евана, што е нивната платформа, ги внесуваат таму информациите и покриваат сметка за одредено семејство, што значи дека ние не задржуваме дел од предишните средства, не стигаат на некоја посебна трансакцијска сметка, туку сметките директно се исплаќаат. Така да, откако некој донатор ќе исплати одредена сметка, понатаму ни прикачува доказ кој што стигнува на неговата емайл адреса, со цел ние да имаме поголема евиденција исто така во целиот процес. Така да, она што сакам да го кажам е дека не доаѓа, значи, средствата на ниту една трансакцијска сметка, исто така ние немаме некој си фонд за да ги покриваме сметките, туку тоа е направено индивидуално од донатори кои што по своја желба сакаат нели да помогнат. Меѓутоа, доколку станува збор за некоја повисока сметка, дали може да се донира дел од сумата, да речеме половина сметка, па некој друг доколку сака исто така половина сметка, или не може? Мора еден човек да плати една сметка? Моментално тоа нешто како функционалност не е овозможено. Со оглед дека се уште немаме некоја автоматизација на целиот процес, така да моментално треба да се покрие конкретната струма што е наведена за одредена сметка за одредено семејство, така да немаме, тој момент не е се уште овозможен, но нашиот тим работи со оглед на тоа дека постои голема заинтересираност, работиме да можеме да изведиме таков момент каде што можеби ќе се донираат помали суми со цел да се исплатат повеќе сметки во иднина. Ана, она што би сакала да ве запрашам, дали им верувате на сите кои што бараат од вас помош и кажуваат дека не може да се ги платат сметките, и како знаете дека не станува збор за евентуална злоупотреба? Дефинитивно размислувавме многу од тој аспект и се случува многу пати да има изневерување на довербата на граѓаните и луѓето кои што сакаат да донираат. И токму тоа сакавме да го спречиме преку тоа што ние ќе соработуваме со организации кои што директно се во контакт со тие семејства, им помагале, се запознаени со нивната моментална ситуација, поради кои причини тие не се во можност да ги исплатат нивните сметки за струја, така што моментално соработуваме со организацијата Вестински дела за љубезност, која што прави проверка на лице место на самите семејства. Тие се детално запознаени со нивната ситуација и дали тоа се одредени здравствени проблеми или пак други ситуации кои што се случувало да бидат некојаш за жал случаи на семејно насилство и други работи каде што семејства се разделени, има други предизвици кои што со кои што се соочуваат. Ние сме известени за тоа, така се извршува таа проверка. И кога нас ни пишуваат конкретно на социјалните мрежи и семејства, ние ги пренасочуваме со тоа што ги даваме нивните информации до организацијата. Организацијата ги проверува и со тоа што понатаму тие не контактираат дополнително и ни кажуваат дека овие сметки се одобрени, може да се постават на платформата. Може ли да се оцени вашата работа како успешна? Односно, имате ли никаква бројка, да речеме, од почетокот до сега, колку сметки имате платено?
Јас искрено не знам како да го кажам ова, ние многу не очекувавме дека ќе се случи тоа што се случи со плати сметка и дека ќе биде ова како иницијатива и како функционалност толку според мене успешна, бидејќи ние започнавме доста скромно. На почетокот на септември ги поставивме првите 7 сметки и нашата идеја беше окей, ќе оставиме цел месец за овие 7 сметки за да се исплатат. Беа исплатени што во првиот ден, уште во неколку часа, значи не знам дали беа 5 часа, само буквално го гледавме, го следевме тоа со тимот и не ни се веруваше. Моментално, како што кажавте, помина 10 месеци од почетокот на Ways to Help и нешто помалку од самата функционалност плати сметка. Моментално имаме без малце исплатени 300 сметки, што значи околу 296 или 4 сметки моментално се исплатени. Имаме околу 260 донатори. Тоа се луѓето кои што помогнаа за да се исплатат тие сметки претходно и помогнат на околу 100 семејства во нашата држава, претежно кои што наоѓаат во околината на Скопје. Меѓутоа, ова можност може да ја користат и останатите граѓани од цела држава. Да, дефинитивно. За жал, не можат никој од странство. Ќе гледаме тоа понатаму да се возможи, бидејќи знаеме дека постојат луѓе од диаспората кои што сакаат да помогнат и ова е дефинитивно еден начин да го направат тоа, така што ќе гледаме во иднина да го возможиме и тој дел. Верувам дека голем број наши гледачи можеби и слушнале за оваа иницијатива, меѓутоа за оние кои што не слушнале или што се уште не им се до објаснети начинот и правилата, како може да побараат помош и како може да ја дадат помошта оние кои што сакаат. Пред се, доколку имаат други прашања, сите кои што се заинтересирани можат да ни пристапат или на социјалните медиуми или на самата платформа на Ways to Help. Постои дел каде што секојдневно добиваме прашања и гледаме да поставиме, да дадеме конкретни одговори на нив. Така да може да ни пишат слободно на Facebook, на Instagram, каде и да не најдат. Ние гледаме да обезбедиме колку што можеме повеќе информации за целиот процес. На самата страна се објаснети чекорите како може да се плати одредена сметка. Данени се имаме дел за често поставувани прашања, кој што е во дел од нашиот блог пост, каде што е објаснето се во врска со плати сметка, која е организацијата која што ни помага и како се одвива процесот кој што сега го објаснав. Но доколку имаат други прашања кои што сакаат попатно да ни ги постават, слободно можат, а за тие што сакаат да ни пристапат во однос на помош, потребни ни се нивни информации, значи име, презиме, место на живење и нивен број, со цел да ги контактираме, за понатаму да ги предадеме тие информации. За сите донатори, пред се сакам да ми се заблагодарам на сите до сега што донирале и да ги охрабрам сите кои што сакаат, бидејќи моментално се поставени нови сметки на платформата за 8 семејства и дефинитивно да ја посетат до Ways to Help и да разгледаат колку можат да помогнат. И сакам да напоменам дека дури ако не сте во можност моментално да исплатите некоја сметка, бидејќи сумите знаат да бидат поголеми, доволно е само да споделите. Буквално да ја споделите страната на Ways to Help или да дојдете на нашиот Facebook профил и да го споделите повикот, кој што бидејќи секогаш имаме повици, тој дел навистина многу помага. Значи само едно споделување некој значи многу. Освен што се ангажирате да бидете медијатор помеѓу оние кои што има потребно да им се платат сметките и хуманите граѓани, ви исто така донирате и, ако не се лажам, и електрични апарати, електронски уреди. Како се одвива оваа донација? Се случувало, значи претходно да имаат семејства каде што имаат потреба од такви уреди и доста се случува, значи нас претежно да ни пишат луѓе кои што сакаат да донираат некои такви апарати, така да тие донации ние правиме листа од нив, ги носиме во организациите. Сега во овој случај бидејќи најмногу соработуваме со вистински дела на љубезност, ми постапуваме преми нив, понатаму доколку имаме други соработници во базата кои што знаеме дека имаат потреби од такви уреди, ги пренасочуваме и кон нив. Моментално гледаме да помогнеме во делот со донација на компјутери. Сме соработувале со Борче да ни компјутер, но сакаме некако и него да му помогнеме тој процес и тоа да го направиме заедно со стартап за заедницата, така да во соработка со Стартап Македонија возможуваме уште една функционалност на Ways to Help, која што ќе има наскоро, каде што ќе можат компании и индивидуалци дополнително да донираат некои уреди, дали било тоа таблет, компјутер, некој подобар смарт телефон, кој што ќе им помогне на децата пред нивната едукација. Пред се сакавме да го насочиме кон тоа, инспирирани од она што се случи со видеото на Види вака, односно образование над мрежата, така да гледаме да помогнеме и во тој дел со оглед на дека многу од донаторите ни се обратија и за донација на таков вид на уреди.
А јас ви посакувам успешна работа во оваа хумана мисија која што ја имате и ти благодарам за денешното учество во утренски брифинг. Што фала ви вас. Ние завршуваме со еден апел, бидете хумани доколку сте во можност и вие помогнете, никому платете сметка.